Студентите оставени на цедило. Финансиска помош владата распредели за сите, освен за студентите. Од Универзитетското студентско собрание за Алфа велат дека ќе поднесат барање и ќе бараат од владата да ги вметне во пакет мерки за борба против корона пандемијата. Сообщението го пиштихме во јавноста, со која бараме да се вклучи високото образование и студентите во сетот мерки. Од студентското собрание велат дека трошоците се зголемени, особено со онлайн предавањата и полагањата, но пари и помош нема. Велат скоро сите студенти на ваков или онаков начин работеле, дали како хонорарци или вработени за да си овозможат екзистенција, а сега останаа без работа и седат дома без никаква финансиска помош. Денес приходите на студентите се сведени на нула, а тие речиси да не се оплатени со ниту една мерка од сетот мерки кои се усвоија до сега. Подпредседателот на студентското собрание Илија Колев тврди дека како што можат другите држави од регионот да дадат финансиска помош, можат и нашите власти, особено затоа што образованието и студентите се столбот на една држава.